Во холот на Основното училиште „Свети Кирил и Методиј“ во Кочани се одржа втората сесија од Форумот во заедниците, како дел од активностите во рамки на проектот на UNDP за јакнување на општинските совети. Пред присутните граѓани беа претставени проектните идеи на тема социјална инклузија и заштита, за кои во периодот меѓу двете сесии со претставници на работните групи беа развиени предлог концепти, според посочени форумски правила и критериуми. Работните групи составени од претставниците на учесниците на форумот, со поддршка на општинската администрација и проектниот тим, ќе имаат можност да ги презентираат денес подетално, разработено своите идеи, да видиме кои се решенијата што ги предлагаат, колку се тие реални и остварливи, а се со цел, нели, да се помогне во заедницата на оние што велиме се ранливи групи или маргинализирани групи, што всушност е и целта на овој форум и темата на овој форум, значи да се помогне во рамки на социјалната инклузија, социјалната заштита, токму за инклузивност на тие ранливи категории на граѓани. Следната, трета сесија од вкупно четири, е најавена за септември, до кога ќе се подготвуваат предлог проектите според образецот на форумот. На крајот, учесниците треба да ги изберат најприоритетните проекти. За нив ќе биде наменет грант со вкупна вредност од 50.000 швајцарски франци. Проектниот форум во Кочани се реализира со пари што ги обезбедува Швајцарската агенција за развој и соработка, односно Амбасадата на Швајцарија. Партнерски го спроведуваат UNDP и Општина Кочани.